Добре дојдовте во дебатата во Живот во зелено, проектот кој зборува за обновливите извори на енергија. Вечерва, односно денеска, или како милувате, како кој ја гледа оваа дебата, мои гости се Трајко Ајтов, собственик на фирма која се занимава со инсталација на фотоволтаици, Виктор Андонов, советник за енергетика во кабинетот на премиерот на Република Северна Македонија, и Марко Бислимовски, председател на Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Добре дојдовте. Во последно време фотоволтаиците стана помодарство или потреба. Тоа ќе биде едно од прашањата за кои сакам денеска да разговарам. Многу мина се жалеа на почетокот дека процедурите се многу сложени, во меѓувреме владата ги поедностави. Како е сега? Колку време ви треба да извадите дозволи да поставите, да почнете со работа? Или на инвеститорот, поточно, колку му треба? Тоа зависи од повеќе фактори за времето. Пред се точно дека владата се потруди да ги скрати тие постапки, но администрацијата не можеше да ги следи и не ги следи онака како што си замислила владата, затоа што дали домакинство или фирма некаде за да дојде до потребната документација, односно да се уклучи двонасачно броило, некаде се извршува во некои општини за пократко време, некаде се извршува и за многу подолго време. Имаме случаи некаде и со година дена се чека, некаде и за месец дена, за 3 недели, луѓето со поднесување на целосна документација која што е многу пократка неголи што претходно беше, едноставно се изврши работа. Во одредени општини од различни фактори, дали ЕВН, дали администрацијата во општините враќаат некојаш со образложение, некојаш без образложение, дали се работи за некоја си неедукација нивна во поглед на законот нов кој што е донесен или неупатеност, тоа не би сакал да го логично се наметнува прашањето Андонов и Бислимовски, комисијата ги издава дозволите и вие како советник сте вклучени во процесот за носење на овие олеснувања. Каде е проблемот за кој е на почетокот тоа дебата Ајтов? Да, благодарам на прашањето. Како што кажавте, на почетокот се појавиле некои недостатоци во процедурите кои го одолговечуваат процесот на издавање на потребната документација за реализација. Мораме да прво да бидеме прецизни дека за прв пат оваа можност беше воведена со донесување на правилникот за обновливи извори на енергија во 2018 година, како резултат на донесувањето на новиот закон. И вообичаено е кога носите некои нови политики, нови мерки, е вообичаено на почетокот да има некакви грешки, да има некои проблеми. Меѓутоа, благодарение на на искуството што го имавме, и благодарение на компаниите кои ги реализирале тие проекти, благодарение на самите домакинства и на фирмите, се направи после, да кажам, година и пол, кога веќе и ние во своите анализи видовме дека можноста која беше воведена не се користи со таков обем со која сме очекувале. Направивме анализи и, да кажам, потребните поедноставувања, беше променет законот за градба и пошто констатиравме дека благодарение на кризата која се случи, дека прв чекор беше на самите домакинства и на самите компании кои имаат можност да инвестираат, да им се олеснат процедурите, токму за тие, за домакинствата до 6 киловати и за индустријата до 40 киловати, кои по концептот на прозумери или производители потрошувачи, беше точно за нив наменета оваа мерка и мислам дека даде резултати по бројките кои ги гледаме, да кажеме, пред некој месец имавме некои состаноци со операторот на дистрибутивниот систем, мислам дека во овој момент има околу 100 мегавати инсталирано на кров, што на домакинства, што на компании. Сега председателот може би ќе коригира со точниот податок, меѓутоа 100 мегавати во една година или во година и пол е, мислам, добар податок. Ако претходно сме имале 0, а сега имате 100, значи мерките дале резултати. Сега јас се согласувам
и со соговорникот дека да, во некои општини работата оди нормално, не би кажал брзо, меѓутоа нормално, во некои оди поспоро. Тука треба да го гледаме и капацитетот на општините, нели имаме 80 и колку општини, не сите се развиени исто и не сите се екипирани исто. Сега може да се случи во некои општини што се добро екипирани да имате огромен број на барања. Сега некој тие треба да ги провери, да ги прочита, иако сега со новите измени нели потребно е да имате проект, основен проект, статика и електрика и тој проект само да го доставите. Тоа зборуваме за поставување фотоволтаици на кров, ама Зборуваме меѓутоа за дека правни на лица, и за за домакинствата правните е многу лица- поедноставно процедурата ако И не се за лажи. правните лица до 40 киловати исто поедноставно колку за домаќинството. Сега што се јавува? Не се јавува проблем, меѓутоа правно лице. Правно лице има голем кров. И сега тој ја гледа можност и се вика до 40 киловати, ма јас можам да инсталирам 200. Сега за 200 пак треба, бидејќи правите градба на кров. Утре некој да кажеме не да се случи некој дефект, па нели видовме дека имаше Да, некои имаше пожари. во Прилеп, така? се запали Значи, сега објектот. одма се бара одговорност. Кој дозволи тоа да се направи? Така да треба да бидеме повнимателни. Да се потрудиме да ги на сите што сакаат да искористат таа можност, да им се овозможи во најкусможен рок, меѓутоа мора да дефинираме кои се тие минимум параметри и минимум барања кои треба да се задоволат. Зошто постои разлика во процедурата од општина до општина? Тоа кај општините ли е во администрацијата на Нема разлика, една е процедурата, меѓутоа како веројатно во некои општини се помалку екипирани, некои Кој е општини помалку немале екипиран? искуство. Општината, администрацијата во општината? Па не е проблем, некои да речеме во некои помали општини се среќаваат за прв пат со Не, дали зборуваме општина како администрација? како администрација, да, општинска. Затоа што колку што се сеќавам, токму таа процедура кај општините беше многу поедноставена, се жалеа инвеститорите прво во една голема гломазна процедура во општините и Имавме непотребна општини била. кои што и различно се толкува исти закон. Да. Едни бара едни услови, другите не ги бара. И мислам дека тоа сега се поедностави и сега за тоа и резултатот од 100 мегавати за една година. Така да сега не очекувам, сега останува да речеме тој дел ако во некој општина има премногу барања и самата администрација нели не може да постигне или во процедурата за приклучок, бидејќи нели дистрибуцијата во секој град има кецови и кориснички центри и сега ако имате еден инженер има 20 барања, тој не може на сите во исто време, така? А во некој поголем има 2-3, па таму барања да се повеќе, така да и кај нив е зголема на да речеме потребата од работна рака и таквите некои се оправдани поради човечкиот нели капацитет. Мислимовски има ли поплаки од инвеститорите во регулаторна комисија? На што најмногу се жалат? Видете, кај регулаторната комисија за енергетика добиваат на крај. Од кога има добиено одобрение за градба и од кога има добиено согласност за приклучување на мрежата. Значи, чим сме издале за 18 месеци од 1 јануари 2022 до заклучно со 30 јуни околу 530 лиценци, значи брзо се издаваат тие одобренија за градба. Проблем е во одредени општини што трае малку подолго процедурата. Кај нас во регулаторната комисија за енергетика во принцип негде за бидејќи доаѓаат на крај со сите битни документи, проекти, се што треба имаат, трае негде во просек за сите 27-28 дена и се обидуваме максимално што е можно побрзо да ги процесуираме овие барања. Значи, таму каде што се издаваат одобрение за градба и што се бара лиценца, очигледно е дека функционира тоа чим се издадени 500 и кусур лиценци. Јас очекувам споради поедноставувањето на постапките за поставување на фотоволтаици на крововите на куќите, сега да имаме во наредните 2-3 години голем број на домаќинства кои што ќе ги постават фотоволтаиците на своите кровови, бидејќи претходно не се правеше разлика дали е домаќинство, дали не е домаќинство, се бараше и домаќинството да истера една целосна постапка како за фирма. Сега повеќе тоа не се прави за овие до 40 киловати и за домаќинства до 6 киловати кај што не треба лиценца. Постапките се само на крајот, треба да се достави извештај од надзор дека се е во ред и општината нема што тука да му дава дозвола или
да не му дава. Ја мислам дека Македонија има потенцијал сериозен кај домаќинствата и очекувам негде помеѓу 80 и 100.000 домаќинства да постават фотоволтаични панели. Тамо ќе нема проблем со приклучокот, бидејќи приклучокот веќе си постои. И ако пресметате 80.000 домаќинства по 6 киловати не е мала бројка, тоа е околу 480 мегавати, тоа е сериозна работа и сериозна бројка, така да очекувам дека во наредниот период ќе имаме значително зголемен интерес кај домаќинствата. Сега и поставувањето фотоволтаици како бизнис исплатлив ли е и за инвеститорот и вие сте фирма која што ги монтира, меѓутоа сте директно поврзани со инвеститорот кој претпоставам дека вас прво е прашува кога се прават математиките. Па, нормално, при тие проекти, да речем, идејни решенија, што се првен што праша е економската колку ќе заштеди, нели? И нормално, тоа се пресметува според одредени зрачења денови во Македонија, подрачјето грубо да речем. И секој пат е исплатливо ако се троши електричната енергија. Ако не се троши е помалку исплатливо. Ако ја трошите таа електрична енергија или ја заштедувате, тогаш исплатливоста од 3 до 5 години се е повратот на средствата според сегашните. Дали е навистина од 3 до 5 еве на Па навистина беше порано и пократко време, бидејќи цената беше јануар-март беше драстично повисока. Така лани август септември беше 500-600 евро. Сега, бидејќи цената е нели стабилизирана некако, дури е падната на берзата која што се јавува, таа исплатливост е помала за продажба на енергија. Но ако ја трошите, вие колку пари давате, да речем, за производството, автоматски тие пари ви остануваат. Не давате, него вишокот, може би ќе земете некој денар, така, да речем, што но, го продате. Имав прилика да разговарам со луѓе кои ја познаваат тоа проблематика, неколкумина ми потенцира дека е проблем формулата според која Евана е пресметува цената. Па тоа сакав да кажам, дека интересот во Македонија ќе беше многу поголем ако не се направеа тие некои си, јас ќе ги наречам кочници, да речем, во одлуките на владата, што се инаку одлуките се за пофалба, да речем, што се донесени, што се направени, затоа што Евано, например, за домаќинствата, никаде во белешката не стои колку по која цена и како им пресметува, него едноставно пишува таму минус 51 денар за следниот месец ви останува. Сега тоа Тоа е регулирано во правилникот за обновливи извори и на 6 месеци мислам дека се прави пресекот и поради тоа одредени домаќинства мислат дека нема да ги добијат парите, по тие 6 месеци се прави конечна пресметка, бидејќи имаше граѓани кои што поставиле на своите домови и го проверивме во Евана и се ги поставиле пред 2 месеца, но додека не се направи пресекот од 6 месеци, тоа е малку поинако и на 6 месеци се прави целосна пресметка на блоковите. Тогаш еден блок не се множи, например, ако е 7 киловат часови за прв блок, не се множи со 30 дена, него се множи со 180 дена за да добие конечна пресметка домаќинство и сега тоа ќе го видат и граѓаните во своите сметки дека ќе се прави една конечна пресметка по 6 месеци, бидејќи така е пропишано со правилникот за обновливи извори. Знам дека таа формула таму е минимум. Значи вие ќе останат на крај како ќе се договорите. Порете, ја знаете вие таа формула, јас ја имам гледано по која што пресметува Евана, но граѓаните не ја знаат. Да, Они добиваат, повеќе. не добиваат никаква пресметка колку што тој месец потрошиле, колку по која цена им е откупено, по која цена ќе им се продава. Да, тоа треба или на да крајот од се 6 се месеци. интервенира. Ме разбирате ли, вие добивате една фактура во која што ништо не пишува, него пишува должиш само 50 денара или треба да ти врати. Се согласувам дека треба да ги има тие Треба, податоци, да да, знае да. колку заштедил, Точно што добил тоа. за да Тоа ќе му ги пренеси стимулира и на соседот дека се исплати. Ќе ги стимулира граѓаните после тоа за да инвестираат. Во Македонија имаме застој од очекувањата во инвестиции на фотоволтаични централи. Голема бројка се стави, ќе се стави уште поголема. Зошто бројка. сметате така дека имаме Па, застој? и ја го гледам интересот веќе и да речем разговорите со потенцијалните инвеститори кои што се јавуваат.
кој што во дадениот момент. Тој интерес е веќе опаднат поради она што го спомнав. Понекогаш немање информации, понекогаш тешко се доаѓа до одредена информација, пред договори барат, да речем, големи капитални инвеститори кои што сакаат за да дојдат, за да вложат овдека во Македонија. Игра на случајот, под некојаш некој се јавува дали за совет, дали за без разлика нешто за помош, дали наш иселеник е некој што сака, дали некој си друг кој што соработуваат, да речем, во глобала. Они што барат сигурност во откупот на енергијата, не бараат они цена. Они знаат што е инвестиција, гледаат на друг начин во тие големи инвестиции, кои што едноставно не можам да го ископам во ниеден податок, да речем, или го нема во веб страните, да речем, на министерство, на регулатор, на што кој гарантира, колку гарантира. Јас морам за да се јавуваме, да речем, од човек на човек, па за да видиш кој како ќе ти каже, што ќе ти каже. Значи, таа информираност мора за да биде поголема на самиот граѓанин, бидејќи во Македонија лежат многу големи количини на фотоволтаични панели во моментов, кои што секој што има пари сметаше уносен бизнис и ги вложи во панели, ако ништо друго за првиот негов бизнис, он сам си ги увезува, да си ставам 200-501 мегават, например, еден контейнер колку што носи, ќе ги продам, ако ги продам, ќе донесам други, така на тој начин он си ја намалува инвестицијата, а воедно ги користи услугите на луѓе како мене, да речем, кои што едноставно нели одиме као соработуваме. Не сум јас прав инвеститор, изведуваш, да речем, во побалом, најчесто помагам или на фирми кои што почнале, да речем, со овој бизнес да се занимаваат, или едноставно инвеститори кои што сакаат да инвестираат и едноставно им треба некој си пошироко објаснување или познавање, да речем, на самата проблематика, односно на она што рековме, економската исплатливост која што се јава. И сега имаме драстично паѓање на цената на фотоволтаиците. Мислам дека како инвестиција. На панелите на инвестицијата. Па гледате, ако лани ние ги купувавме од Кина по 25-27 евроценти по ват, сега веќе кај нас ги продаваат. Значи ги носат. Кинезите ја симнаат цената на 18, 19, 17 на евроценти, да речем, по ват што се работи. И сако ги земите, они ја намалија заработувачката на панелите, ја ставиат заработувачката на монтажата, да речем. Бидејќи на панелите имат сосема мала. И дури во одредени моменти, да речем, зошто да увезувам јас и да затворам пари, кои што ќе ми ги чуваат кинезите 40 дена или 50, кога овдека иде друг ми нуди за 2 центи разлика, да речем, на што би ме коштал, нели, со тоа. Второ, не знам што би земал квалитет, а сега знам, можам да одам за да измерам, да видам што квалитет вој ми продава, да речем, и што квалитет да понудам на странката. Мислим, Скендонов, ваш коментар за ова ајто вели криза имаме во намалување на инвестициите во фотоволтаици. Вака сега, ние пак ќе кажам со мерките кои се превзема пред 4-5 години, предвидувавме дека нешто вакво ќе се случи, и ако се сеќавате дека тогаш кога се донесе новиот закон и се донесе нови мерки за поддршка на обновливите извори енергија, посебно на фотонапонските централи, бидејќи претходно не биле поддржувани, биле многу малку, имаше ограничување околу 20 мегавати. И тогаш кажувавме, и сите кажува и премиерот и вице-премиерите, дека ќе инсталираме 200 мегавати. И еве денес имаме 270. Тогаш прв пат беше кај нас воведен премиум тарифа како мерка за поддршка на фотонапонските централи. Претходно биле фидин тарифи повластени, меѓутоа повластените тарифи директно влијае на цената на електрична енергија, на крајната цена што ја плаќаме сите. И поради тогаш високите цени беше ограничено инвестирањето во фотонапонски и беше на 20 мегавати. На нетранспарентен начин, да речеме, се додаваат тие фидин тарифи, кои прв се поднесеше барање во регулаторната комисија за енергетика. Со новиот метод, ние спроведовме 3 транспарентни постапки. Првата беше на концепт на понудено државно земјиште, каде што државата, ние направивме урбанизација на парцелата, урбанистички план, направивме пренамена на земјиштето и обезбедивме фиксна и предвидлива цена за приклучок. Точно ги таргетиравме кои се предизвиците со кои се соочуваат инвеститорите, нели, каде се губи највеќе време. Пошто вие кога имате парите, сакате да инвестирате сега, а не дали по 3 или 4 години. И имавме огромен успех. Ние понудивме
концептот на поддршка беше како вие продавате на слободен пазар, а државата преку Министерството за економија ви нуди 15 евра максимум по мегават час како поддршка на тој што ќе го произведете мегават час. Со тоа што тие 15 евра беа на аукција. Поради огромниот интерес дојде до нула. И отидовме во обратна насока. Кој ќе даде повеќе пари во буџетот за да ја гради фотонапонската централа на таа локација. Добивме за 35 мегавати 3 милиони евра. Значи тоа беше сигнал. И покажавме дека функционира и после тој чекор имавме огромен интерес. На еден тендер понудивме 80 мегавати капацитет, се пријавија 250. Што значи дека тие 250 мегавати ќе се градат. Сега нема поддршка во тип на гарантиран откуп, него на тие им кажавме ќе имаме офтейкер. Така, офтейкер значи дека вие треба да пробате да си ја продадете електрична енергија на пазар, по цена која нели ви одговара и на вас и на трговецот. И сега офтейкерот значи ако не ја продадете до октомври, да речеме за наредната година, офтейкерот треба да ви ја купи по цена Хупекс минус 9%. Офтейкерот беше биран на транспарентен начин, беа поканети да учествуваат сите снабдувачи во Македонија што имаат лиценца во регулаторна, учествува и бедува нели на електронската аукција Хупекс минус 9,95 евра. Да, процент. Што значи сега и тоа беше некоја гаранција, пошто сега ние со либерализацијата во Европа е либерализација. И сите поддршки генерално, посебно за малите, одат во тој премиум. Вие работите на пазар, и Србија сега прв пат ќе организира аукција и тие нудат премиум, меѓутоа кај нив е contract of difference, они викаат пазарната цена до која гарантира државата е таа, да речеме сега дефинирана 90 евра, ќе оди на аукција. И таму ќе биде, да речеме, ако падне на аукцијата до 70 евра, они викаат државата гарантира до 70 евра. Што значи вие ако продавате 65, државата плаќа 5. Да дојдете до 70, и тоа е предвидливост. Ама се што е над 70 ќе ја враќате на државата. Значи тоа е друг тип на премиум. Ние викаме колку и да продавате, ние ќе ви го дадеме во премиум. И кај нас поради конкуренцијата дојде до нула. Што значи има некоја предвидливост. Сега другата предвидливост која ние не ја земаме во предвид е берзата. Ние сега, нели во мај ја беше инаугурирана на официјален настан берзата. На берза нели секој вие има понуда и побарувачка, така да тоа е еден исто за банките и за финансиските институции важен елемент за одредувањето на предвидливост, бидејќи нели друго е кога имате вие домашна берза и кога знаеме дека ние 30 во минатото сме имале 30% увоз. Така и тоа е важно за банките нели кои финансираат да знаат, чекај, ако имате вишок нема да ви дадат пари. Ама ако гледат дека секоја година има 30%, 35%, тоа е многу исто така важен елемент, така да околу транспарентноста, нели дека нели сега збориме дека да, можеби некои не се информираме, меѓутоа може да забележиме дека последната година дена токму поради овој интерес регулаторната комисија за енергетика минимум еднаш месечно објавува колкав е интересот, колку лиценци се издадени. Тоа е сигнал за сите, дури за банките и за инвеститорите да знаат што се случува. Така? Така мислам дека во последните неколку, последната година и пол, транспарентноста во поглед на тој дел е на максимално ниво и сега сите, дури ово што го кажуваме, има интерес, е некој сигнал за инвеститорите, бидејќи тие самите треба да знаат дали вреди да се влезе сега во старт, бидејќи ова не е само кај нас. Еве во Србија имате во една година 15.000 барања за 15.000 мегавати. Кај нас е да речеме 7.000, 6-7, кај нив се 15-20. Тоа прави огромен притисок на операторите, дали на дистрибутивниот систем, дали на преносниот, бидејќи тие во минатото немале ваков интерес, и тие немале вакво искуство со планирање на мрежите. И нормално е да има страв, меѓутоа тоа треба да се надмине, треба да се направи анализа кои се сериозни, кои не се сериозни, кои можат да изградат, кои не можат, за да почне да се инвестира, така. И мислам дека со бројките, пак ќе кажам, бројките се најдобар показател дали сме на добар пат или не сме. Нашите бројки покажуваат дека сме на добар пат. Ако се споредиме со регионот, сме на првото место. Значи тврдите дека нема намалување на интересот. Не, јас мислам, не знам дали погрешно бев сватен. Јас реков не е интересот онака како што се очекуваше. Тоа е точно така. И сега да рачистиме една работа. Овие што ги има направено од 21-22 со тие цени, повратот на инвестицијата, пейбек периодот им е многу скратен. Ние се обидувавме да објасниме во јавноста, бидејќи имаше и луѓе кои што појма немаат од енергетика, кои што инвестираа во фотоволтаици. Да не им биде очекувањето дека парите ќе ги вратат за 3-4 години.
Што некој создаде таква слика. дека тие ќе се вратат и со господинот Тајтов разговаравме и за 10 години да ги вратат. Тој е добар период на Е супер период во енергетика, да не е енергетика, поспоро се одвиваат работите, не е како во телекомуникацијскиот бизнис и други бизнеси. или во трговијата. Или во, значи, но па инвестиции приходите за за 30-40 години се стабилни и предвидливи. И сега тоа само се обидовме да кажеме на луѓето, бидејќи се заглавуваат со кредити, зимаат своји средства, да знаат дека ова Елдорадото што беше со цените 500-600 евра го нема. И факт е дека го нема. Сега имаме цени на дека фотоволтаиците кога ги анализирате не треба да гледаат просечната цена на во денот, треба да гледаат цената во часот кога продаваат, бидејќи така им купуваат трговците и снабдувачите во Македонија. Така. Им одговара ли на инвеститорите повисоки цени на берзата? Не одговара. На нив Повеќе им им одговара, одговара, ама на нас не ни одговара како потружувачи. Тоа е проблемот. Но постојат и опции, јас да сум директор на ЕСАМ, јас би размислувал да правам подолгорочни договори со овие фотоволтаици што се направија. Право, јас ќе си планирам колку електрична енергија би купил од нив, на нив ќе им гарантирам одредена предвидливост, ќе си ја знаат цената и ќе им ја дадам таа можност. Така да можно е во наредниот период и тоа да се случи. Нашиот ЕСАМ би било логично да биде доста поактивен. Прво во лето ќе штеди вода, ќе штеди јаглен и сето тоа ќе овозможи во периоди кога ќе има скапи цени на електрична енергија, тогаш многу повеќе да продава. Значи, едноставна е филозофијата. Купуваш кога е ефтино, да продаваш кога е скапо. И тоа мислам дека доста ќе им помогне на инвеститорите. Дека сега голем број од инвеститорите нит Хупек знаат што е, ни договор, ни учество на пазар, ништо не знаат. Треба да им се објасни. Хупекс минус, сега колку што слушам, откупуваат Хупекс минус 12, 13, 10% во зависност кој снабдувач и кој трговец. Ајтов, Јас само би додал вака, реков, мислам и преска, повторно ќе кажам. Најисплатлива е оптималното решение. Колку трошиш, толку да произведуваш. Работното време од 8 до 4 сата од секоја фирма може да си го планира, автоматски да си го покрие трошок. го имаме тоа сега? Го имаме сега. Сите што работат една смена од 8 до 16 часот, например, производството им е тука, оптимално можеме у секој време пресметка да си направили, да го направиме ние колку троши струја, колку ќе биде, колку му е потребно, бидејќи ограничувачки фактор е кровот, ги има крововите веќе во големи површини на објектите, и вториот фактор кој што е потрошувачката на електричната енергија, која што ја има во самиот. Никој пат евана или дистрибуција нема да поевтини цената, без разлика како се однесува берзата на светот. Никој пат, верујте ме, еве, следните 10 години, нека ми каже некој дека по 3 години струјата ќе ја намали, државата ќе биде поевтина. Значи, тие гледа струјата што ја даваш, парите што ги даваш за електрична енергија. И таа е твојата заштита и таа ќе ти ги врати средствата за 3 до 5 години. А струјата која ќе ја продаеш за драстично поевтина цена или според формулата која што Евана ја пресметува, ако не трошиш нема за да... Кој ја одобрува таа формула која пресметува? Па не знам, Тоа е Евана... дефинирано во правилникот за обновливи извори за енергија. Тоа збориме. Тоа е во закон, тоа е во правилник и таа дефинира минимум по која цена треба да ти го плати, да речеме снабдувачот, за да Еве има реакции од инвеститорите дека цената по која Евана ја откупува е ниска. Има ли простор за... Објасни претседателот, сега треба да почекаме некој има реакции, гледаме дека има реакции, меѓутоа треба да ги почекаме периодите на поравнување, за да видиме дали тоа функционира или не. Значи може да се промени, така? Ако треба да се преземат некои мерки. Јас ќе ви кажам, уште по стариот закон што беше, таа формула Евана, да речеме, и се уште постои. Ако вие 10% трошите, 90% продавате, они, например, ако е 10 денара струјата, ќе ви откупат 90% пониска цената. Значи, ќе ви откупат за 1 денар. Ако вие трошите 50%... Добро, таа формула не е таква во правилникот, тоа е веројатно нивно интерно е така. Јас за таа формула зборувам. Народ не ја знае, не добива фактура, нема објаснување. Ако трошите нула, она не ви ја плаќа струјата. Вие, значи, гратис ја давате на Евана. Како ова да се
да се сузби, да се Немам ваква информација. Јас го имам гледано тоа врз база на нивните рекламни. Да видиме овие 6 месеци тие што ќе се направи анализа. Правилникот го носи Министерството за економија, ќе се направи анализа кај се соочуваат со проблеми и тоа се менува за 3 дена. Еве еден проблем, проверете го дали се уште е тој проблем. Немам информации дали за месец, 2 или 3 уназад се променило тоа, но проверете го тоа и дајте им на потрошувачите да имаат увид во и по 6 месеца нека бидат. Имаат увид по колку се потрошиле, по која цена им е откупено, по која им е платено. За домаќинствата уште да кажам, ако вие сте голем потрошувач, нормално дека ви се исплати за пократко време. Ако влегувате во третата четврти блок, така да. Ако влегувате во четврти блок. И тоа беше поентата на блоковите. Да, значи ќе намалиме. Јас сега слободно можам да кажам. Јас не одам сега само на фотоволтаични за користење на светлината, него едноставно за заштеда на енергијата во домаќинствата за затоплување. Како мерка за енергетска ефикасност. Да, бидејќи увидов дека сите што се интересираат за фотоволтаици сакат грејењето за да го решат. Дали се работи за топлотни пумпи, дали се работи за било кое друго грејење, за да го префрлиме на одреден начин. Да речеме има заштеда, да речеме кај што има и парно грејење, да заштедиме во загревањето на водата, да речеме. Институциите тоа може таа идеја да речеме еве што ја имаме, што ја работиме, еве во Скопје работам со еден мој соученик, да речем, во глобала што пробно правиме, еве работиме и накај Охрид таму со ентузијаста некој што нема врска, да речем, од енергија, но го сака, му помагаме, даваме, да речем, кога што треба за да проверува и испитува самиот по себе. Не работиме ние со лаборатории, не работиме со ништо, него едноставно. Што ти треба, контролери, еве ти од мене, еве ти турбина на ветер ќе му дадам, за да види колку и како може да се заштити на енергијата. Имам нов пристап сега, соработувам со однадвор, да речем, луѓе кои што сосема нов пристап има, кој што ми е проверен тој пристап, да речем, за топлотно, за подно грејење, да речем, во глобала, со сите пресметки кои што се кажува дека се троши многу мала количина на енергија, системот има гаранција 20 години, 100 години време на употреба кој што се јавува, енергијата за затоплување можеш да намалиш дури до 70%. Нормално во зависност од самата која што се јавува. Кога ќе вклучиме тука и фотоволтаичните системи, да речем, во глобала, автоматски ќе ги испадне по метар квадратен, да речем, нели, површина или како сакате, многу поевтино од било кое грејење кое што се јава. Тоа е следната етапа, да речем, кое што мора да размислуваат и фирмите и сите. До сега не размислувале така, затоа што била скапа енергијата, ефтина енергијата. Сега кога е поскапа енергијата, и 10% заштеда за да има е голема количина, например, во поглед на енергија, во поглед на инвестиција, во поглед на потрошувачка која што се јава. Така. Што е со поставувањето на фотоволтаици на земјоделско земјиште? Имаше тука некои проблеми? Па има тука, нема проблеми има на земјоделско земјиште ако се користи само класичен систем на фотоволтаици. Јас не одобрувам, да речем, 1, 2, 3, 4 класа за да се дозволува воопшто, а гледам огромни објекти, мегаватни. Кај на законски одобрено е да се користи, да се издава, да се монтира фотоволтаик на квалитетно прва класа. Па се монтираат, сега тргнете по патот, одете ќе видите на како. Не размислувате дека треба да се влезат во постапка на урбанизација, општината му дозволува. Да. Сега мислам дека се прават измени на законот за земјоделско земјиште каде што ќе се унифицира тоа и ќе се каже од 1 до 4 категорија или до 3, не знам како ќе биде, дека сега ние покрај ова енергетски проблем ќе имаме проблем не Македонија, цел свет има заради за производство на храна. Не знам дали се сеќавате, нели едно време биодизелот стануваше многу актуелен, па цената на храната драстично поскапе, бидејќи големи земјоделски површини се користеа за изградба на репка за производство на биодизел. Така да треба да се едното со другото конвергира, треба да се внимава и за храната и за енергијата. Истото се случува сега и со биогаз централите, гледам. Слично е тоа што се работи, мада нема капацитет за сите тие да работат во Македонија, во глобала, но ќе се случи и тоа исто. Од енергетски аспект, оние од обновливи извори се најдобри, пошто... Не, горете знам. Ама само е проблемот со горивото, да речам, како го обезбедуваат и од каде, да, ќе биде тоа. Земјоделското земјиште има опција со бифекалните, да речам,
панели кои што овозможуваат и светлината да пројде низ нив и вршат заштита на самото земјоделско Од производство. невреме, да. Да, воедно кај одредени, бидејќи тоа сме го анализирале, едноставно е конструкциите и на 4-5 метра веќе да се прават, бидејќи нели се набиваат, да речем, одредени конструкции, има веќе механизација доволно добра која што може тоа за да го прави. Ги заштитува дали се јаболка, дали лозе од град, од такви непогоди кои што се јавуваат, измеѓу нив се остава простор слободно за водата што течи да течи на самите растојанија, да се обработува, да мине трактор, механизација, се што е потребно, кое што е потребно. Има двојна намена тие, производство на електрична енергија и го зголемуваат кај одредени производи и производството, ако се намалува производството, тогаш тоа се намалува на корист на квалитетот на производството и на сметка на продадената електрична енергија која што се јавува. Така. Полека да превршуваме дебатата, би сакал, ајде ве тука се и представниците на државата од енергетскиот сектор. Кои се тие проблеми кои ги имате во моментов и кои сметате дека треба да се променат за во интерес на да речем развојот и на бизнисот со енергија од обновливи извори на енергија, но и кај домакинствата кои струјата произведена од обновливата енергија ќе користат за сопствена потреба. Па јас не би ги рекол како проблеми, јас едноставно што би предложил за да биде, да нема ограничување на 6 киловати, него едноставно која површина има домакинството, таа за да поставува фотоволтаични централи. Зошто е ограничено, Андонов, на 6 киловати кај домакинствата? Ето, ограничувањето е произлезе од технички анализи на операторот на дистрибутивниот систем, а и генерално крововите на куќите не се толку операторот е големи, МЕПСО, така? Не, Ева на дистрибуција. Мислам дека кога се дистрибуција. правеа првите анализи, ние воведовме 4, еве во Словенија е 7. Значи ги земавме искуство од некои европски држави, во Словенија има ограничување до 7. Ние пробав, пошто за прв пат го воведувавме, рековме ајде да видиме во 4, бидејќи има анализи во операторот на дистрибутивниот систем, колку генерално е максималната потрошувачка на електрична и максималната моќност која се повлекува, бидејќи вака 6 киловати може би изгледат малку за инсталаторите, за целата инвестиција, меѓутоа во пракса во кој момент користите дома 6, во исти момент да потрошите 6 киловати. Така, имате елементи по 2-3 киловати, никој не треба за да ја достигнете таа моќност, збориме да биде измерена, да речеме на некој месечно ниво, на годишно ниво, колку максимално достигнува, има например анализи што се правени за некои куќи, значи куќи на 2 спрате дека максимално достигнале 8 киловати во текот на годината. Збориме ова за максимална едновременна моќност, така генерално еве овој концепт 6 киловати мислам дека е доволно за едно домаќинство, нели, како сега да речеме ние сме сега во втората фаза. Првата фаза беше 4, сега сме 6. Ќе видиме како ќе има тоа влијание врз и врз домаќинствата, врз инвестициите, врз целиот систем, да се надеваме дека во иднина можеби ќе се овозможи технички да може да се зголеми. Сега да имате неограничено, не знам, има држави кај што стварно е ограничено, еве во соседството, треба да видиме како ќе се движат работите во иднина. Веројатно на крај сите ќе бидат задоволни колку е тоа неограничено. Пак треба имате кај нас крововите, не секоја земја има различен тип на кровови, треба да гледаме на која страна се поставени, дали ако е на другата страна, дали се исплати воопшто да инвестират или треба да се прават дополнителни инвестиции за да фатите добар агол, значи мислам дека и природно има ограничување, така да се дали е 6 идеалното, така. Јас реков, гледате се, јас не зборувам за реалното ограничување. Реалното ограничување инвеститорот, односно домаќинството ќе си го одреди. Така. Според површината на кровот, врз основна анализа. според југ, север, колку пари има? исто И така, инвестиција. така. Државата не инвестира ништо, само дозволува да се инвестира. Она што зборувате за кровот, за стари кровови, исто така да го тргнеме настрана. Државата легализираше објекти диво град Вик пред 30 години правени, кои што ама воопшто ниеден документ не им повер. Нарочно па за електрична енергија. Една обична потврда било кој сервисерот даваше дека се е во инсталацијата и она им ставаше бројла за приклучување. Вториот фактор кој што зборувам, значи
не го гледаме колку троши домаќинството, тоа го гледаме како производител домаќинството. Ако државата и дава 50, каракирам, или 50 евра субвенции на ЕВН, зошто 25 евра да не им дава на граѓаните? Значи државата ќе намали од своите субвенции према ЕВН за 50%, а ќе има побогати граѓани за 50%. Тие граѓани повторно ќе потрошат тие пари, само за нешто друго, нели? Субвенциите не се насочени кон ЕВН, туку кон граѓаните. Сметките ги плаќаме кај ЕВН. На ЕВН ги давате вие. Ако место на ЕВН 50 евра од мегават за да дава субвенции, на граѓаните од произведен мегават нека им даде 25 евра. Значи 50% помалку. Што мислите за И оваа идеја? ќар Не даваме субвенции на ЕВН, значи не се насочените. Ама за граѓаните вие давате, се насочени да не се зголемат сметките на граѓаните. Ама И тие исто одат преку ЕСМ како производител. истото ќе го имате и вие овде. Не, ЕСМ има цена, Да. ако му Која е е реалната по-ниска 80 евра, продава 53 ЕСМ евра. не ЕВН. Да, не да. направиме ЕСМ Да, државните- и продава. Има случаи во Електрани. другите земји кои што за поставување на фотоволтаици на некој кров, компанија државна доаѓа за производство на електрична енергија и му кажува јас ќе го поставам фотоволтаикот кај тебе, електричната енергија ќе те купам по таа цена, вие немате пари, сега во моментов, Ќе и ми тоа ќе отплатите. ми го плаќате на 5, на 6, на 10 години. Не, ја ве разбирам, друга е но темата. да знаете дека таа произведена електрична енергија од куќите, од домаќинствата, која што оди кај универзалниот снабдувач, таа понатака за сметка на тоа ЕСМ му дава помалку електрична енергија на универзалниот снабдувач. Иначе треба да се за поставување на фотоволтаици, ја мислам и колку даваат, околу И сега имаме 1000-2000 субвенции, евра. тоа го заборавивме, 1000 евра и во моментот има отворен повик во Министерството. 1000 евра во инвестицијата, да речеме батката кошта 7-8 илјади евра, кон Министерството за економија ќе ви даде 1000 евра. Така да и тоа не е, нели? Не, тоа е многу добра субвенција, не знам колку е. И треба да се користат, унапредува, да се зголемува, да се така да. Мислам, не се разбравме изгледа во Не, глобално. ве разбрав ја, дека вие викате Зборувам, вториот фактор кој што рековте техничките можности, не ги прифаќам техничките можности. Ако ЕВН е должна мене, ми стаја осигураш 32 ампера, таа моќност да ми ја нуди во секое време. Зошто јас таа моќност да не можам да ја... Не е проблем од технички аспект за електричната енергија. Спомнам, мислам. Не, Виктор зборуваше за крововите колку може да издржат. Инаку ова Евана ви гарантира толку и толку едновремена моќност колку која што е гарантирана, и тоа е тоа. Само нешто да ви кажам. Јас како И мислам дека изгледам- 63 амперски ги поставува, така да нема проблем да прифати. Добро, горете, јас 30 да кажав за домаќинството, 63 мислам за фирмите, така беше не навлегувам у тоа. Прво, јас како изведувач, кога некој ќе дојде да ме праша, ја го погледнам кровот. Фирма, на пример, имаш една, погледна стар кров, фабрика од пред 50 години, изградена или можеби и 100 години, 80 години. Јас прво што побарав од него, законски немаш задолжување, но побарај си статика да ти пресмете. И луѓето дојдоа си проверија статика Така. заради себе. Не ради дури, не дај Боже нешто да се случи, Така. ти ќе одговараш како собственик. И луѓето зема, си платија статичар, дојде пресмета, кажа што, како да појачат, да издржува, не издржува, колку стаклото, ако е 14 кг на метар квадратен, да речем, ставање од 5 мм, панелот е тука некаде, од прилика. Значи, не се работи за некоја си драстична поголема Не. на тежина која што не би можел. Кога се работи за стари објекти, ви реков, самиот изведувач ќе рече, јас овде не се качувам, викни си статичар, направи, коригирате си го кровот. Еве сега фирма имаме пред скоро време, поставувавме плех стар остана, таму да се гради, не се нафативме ние за да градиме таму. Зема си коригираа кровот, си ставаја панели за нивното, која им објаснивме, нели, им се заштедува енергија, им се друго што се зема првен 2 месеца работат на кровот, кога го завршуваат кровот, ние тогаш настапуваме со, иако ја имаат претходната цела документација, статика обезбедено, се друго да речем, нели, на самата конструкција која што се јавува, ама затоа што обичен плек, кровот веќе регио сам ќе одиш ке... Не, така е, треба да се води сметка. Да, тоа не е некоја си причина за да него
овозможиме да речеме за да биде слободно. Она чисто што реков ќе рече немаме ние приклучок овдека. Јас истото тоа го реков. Ако ние градиме еден кабел, ако ставаме таму одредено 32 ампера што го реков, јас можам 32 од струјата моја или ќе влева или ќе излева. Да, не. Тие што се на кров поставени сега се суво злато. Пошто немаат проблеми, не прават на мрежа, не ја преоптоваруваат, не треба нови инвестиции во мрежа. Ништо не. Енергетската согласност е гаранција дека во двете насоки Може да се- таа мокност ја трпи кабелот. точно Не, така. така е. Така Истата струја јас биде. ја трошам истата. Кога си ме Да, обезбедил за не. трошење, ти можеш да обезбедиш. Дури јас и помалку ќе пуштам таму бидејќи таа ќе си оди во мојата инсталација. Моите машини ќе Така е. трошат и нема да додат 32 ампера, ќе излезат 10 Па и сите 15 гледам што ампера. поставија на кровови, прво технички кога изведуваат својата потреба, па вишокот е Да, технички е така ги изведуваат. Инаку сега гледам тренте на стрешници кои прават за автомобили, сега веќе ги прават Со и панели. во Скопје, мислам и во Велес негде прават, ги прават со панели. Ем интересно, си ја врши намената што треба. Ако става чисто. лимен кров, И сенка држи за и кола. сенка Некои држи, земји да. тоа задолжително. И се имат пуњачи за електрични автомобили на паркингот, така Бе секаде, јас ви реков, јас пред 5 години можеби тоа го предлагав на некои се овдека, малце скептични, кој ќе дојде со електричен автомобил, кој во кој, но тоа ама ќе се зголемува и бројот на електрични автомобили ќе се зголемува и се. По Европа го престане со производство на овакви на дизел. Дизел? Дизели се знае тоа е тоа е сега. интензивно. Јас мислам дека имавме 50 минути интересна дебата. Ќе ви се заблагодарам тука на гостувањето, на учеството и да ви посакам со секое гледање да разговараме за што помалку проблеми, туку да се надополнувате со добри идеи, како што впрочем и во дебата произлегува. Бислимовски, Андонов, Ајтов, уште еднаш благодарам. Благодариме на поканата. Благодариме на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше дебатата во рамките на проектот Живот во зелено. Ви благодарам на вниманието, пријатно.